По само неколку часа преговори, преговарачките тимови на партиите си заминаа од клубот на пратеници без да ги усогласат ставовите за реформи во медиумската сфера. На дневен ред бил законот за МРТВ, а партиите ниту денеска не успеале да постигнат напредок. Дополнително, новинарските здруженија денеска повторно ги доставија своите предлози за медиумите. Од самостојниот синдикат на новинари го доставија и нацрт колективниот договор за медиумската индустрија до пратеничката група на ВМРО ДПМН е повчерашниот повик од владеачката партија. Премиерот Груевски, кој предходно го впери прстот во Ван Хауте, дека тој ја влошува атмосферата во преговорите и дека токму поради него владеачката партија го прекина состанокот на работната група, денеска со сосема различен став, што ја премисли партијата да се врати на преговарачка маса. Затоа што ВМРО ДПМН не бега од избори. Од Европската комисија одбиваат да коментираат детали околу напорите на Европската унија во преговорите по обвинувањата од владеачката партија вперени во Ван Хауте дека предлага закони кои ги нема во Европа и дека се обидува да спроведе хибриден систем во Македонија. We are working with the political leaders to take forward the implementation of the plan that they themselves have agreed to adopt it. We believe that implementation is absolutely crucial. That's why we have employed a number of tools to support this implementation. The work is currently ongoing. The timelines are very tight. I'm not going to speculate about the details of the ongoing work, but of course we carry on with the work that we do as the European Union in full respect of rules and standards. Работната група за медиумите викендов ке паузира, а од понеделник се очекува интензивирање на расправата за изнаоѓање решенија за законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги и македонската радиотелевизија.